Добро вечер на сите и уште еднаш добре дојдовте во најновото издание на Нема љутиш. Студеното време кое го живееме овие денови не е многу погодно за опуштање и добро расположение, па затоа еве јас ќе си дозволам така ладнокрвно на ниво на лекар да ви препишам добар хумор барем еднаш дневно. Онака, знаете, нечитко напишано, за да можете и вие да почувствувате тоа насмевка на вашето инаку смрзнато лице. Па еве, ако мора, нека бидеме тоа и ние. Што да не е? И не само ние, туку и нашите квалитетни партнери и вечни пријатели. Генерален спонзор е минералната вода Визијана, која е пребогата со магнезиум, тоа го знаете. Не знам дали знаете дека може неограничено да се конзумира. Да, затоа што навистина помага за добра кондиција и одлична форма, тоа ви е многу потребно, посебно ако сакате да се истакнете на некои места. Не поддржуваат и од бучен козјак, и тоа како? На најдобар можен начин, така што ги изработуваат оние превкусни и здрави млечни производи кои се барани во цела Македонија и најдени воедно затоа што ги има насекаде. Алфи Техноцентар ги има пак во Скопје и во Куманово, и во двата салона пребогато, преполно, можете да најдете се. Значи, две места можете да најдете се на едно место. Чудно, ама функционира. Производите на Арис, кои прават чисто ренто, треба само да онака попрскате, фајтај малку и се дезинфекцирано. Нема проблем, практични се многу и навистина обезбедуваат една чиста околина, што е многу важно за здравјето на секој еден од вас. Да не заборавиме и за незаборавниот и преубав амбиент и момент кој ќе го доживеете во етно село Тимчевски, а од нова година сега, значи од овој месец и во ресторан Еден. Ете така. На почетокот се препорачав нели себе како добар за давање совети и тоа го правам често. Да, делам совети од ракава. Делам совети на големо и мало и го правам тоа и без некој нешто ме праша. Сам бе? Делам затоа што се бесплатни. Добро. Бесплатни се, но вистина си бескорисни, ама добро, барем се бесплатни. И морам при тоа да нагласам дека и на сите други, што се прават многу умни и се со силни новокомпонирани дипломи, советите па и не им се многу, кој знае колку корисни или се како моите сосема бескорисни. Ама, за разлика од мене, тие знаат тоа многу добро да го наплатат. И сега нормално трагедијата да биде поголема, тоа најчесто го прават од државниот ни буџет. Ајде, повелете, совети, многу посакувани од никого не побарани. Повелете, мали и големи, совети сосема бескорисни, ама многу пожелни за сеење магла. А маглата се знае кому му одговара. Еве, например, на оној што сака нешто умешно да скрие. И еве, например, јас сум умешен, јас толку што сум мал и умешен, можам да се скријам, да не кажам зад табуретка. Ма да не кажам зад метла, не можам. Стомакот ќе ме издаде, односно ќе ме открие. За разлика од мене, тие кријат нешто друго што може да им биде многу корисно, ако веќе за нас не е. И кога сме веќе во категоријата мал, споменав, нели? Малечок, мал. Еве ви уште еден бескорисен совет од мене. Зошто да не е? Нели? Совет бесплатен, не е важно што е бескорисен. Ако ви е мал, вие пробајте 2 пати и можеби ќе надополните. Никогаш не се знае, никогаш. Затоа што секогаш и секоја би можела да се сети на муабетот. Види, лепо брена си е лепо брена, ама 2 пати си е 2 пати, Во тој стил и ние вечерва со 2 гости. Сега за едниот не може да се каже дека е сосема мал како мене, ама за другиот може со сигурност да се каже дека е многу голем. Голем го има насекаде. И затоа очекувајте добро зезање, интересни муабети и една мала ексклузива што се надевам ќе предизвика големо внимание. Затоа останете тука и видете што тоа ќе гледате вечерва во Нема љутиш. Душо, не сакаш да ти пушту климу? Јас кажам како се движат работи веќе национални шок. Молим, вика, ви не зимате за тоа плату, ви вика, тражите новац. Тачно. Па вика код нас. Оваков српски у Белград не идеш. Али ќе проба. Тангал се направија като тише куде кума на Славу. Прва ракија домаќа.
Нормално. Па вино, домаќе. Нормално. Ја цепам кумановски, цепам српски. Ја кад Се приметува. Да? Здраво, Здраво. овдека класна на вашега сина. Душо, да сакаш да ти пушту климу? Пушти што сакаш, бе, слушам ја све. Гази, драги мои, на големо новата 25-та година, односно 2025 година, а се чини како вчера да дојде. Тоа е веројатно затоа што го живееме оној најдолг и најтежок месец во годината, месец јануари, што има вкупно негде околу 43 дена. Значи го живееме најтешкиот месец, а во студиото го имаме еден од најтешките гости. Игор Стојанов Баркли. тешка категорија. Абе, кога реков ќе го канам на гости, викам викни го, што знам, ама тежок човек е он. Нема нешто да ќе направи. И Давид Давидовски. Лесна категорија. Добро ако не си мува. Ме интересно беше порано бокс кога имаш да мува категорија. Па нели Вели Мумин беше мува. Мислиш по него изнесено? По него. Мене ми се чини како малка да ми наславне. Ти мора некој диета да... Не. Кој нас Куманово го вика, Како? како да си ми попуштија. Боже му Како да не е попуштија? Знаеш ли зашто е попуштија? Ја ти кажам. По дупче на кајш? Не. Па не носи Држи- кајш, тој му е од друго дупче. Не. Држи диету зимарска. Најстрашна работа, бе. Стануе се у 4. Ноќе не смее да јаде. Стануе се у 4, раздрнуе се савали у 8. Еј, кој ќе ги издржи тој период на нејадење, Не, знаеш? ја мислам сега нешто камериве ми се нови, па нешто... Ширив, Да. ширив, додавав. Да, да. Ти си, не, јас само мислам дека он здраво се храни. Здраво. Седни и здраво се најде. Седни и здраво се најде. Види, бидејќи 20-та ни беце веќе еднаш гости, можеме да направиме и обратно, ние да бидеме гости, вие домаќини. Нема Може да се проблем, распоредиме ако искуството сакате. Да, може. Знаеш, само- Ајде, друг дел ќе се Се прераспоредиме спомна да видиме. обратно, ово одма се подаде. Не се даме одма. Обратно јас. Се е лошо ако се мешаме, а сви сме мушки. Тоа не да има временно женско. Да. Да не биде на гасење сијалица, чекајте бе. 5 пати ме, а ја ни еднаш. Знаете ли они вицот, може да започнеме со виц. Како не може оваа емисија? Еве ти означи старт, Баркли. Синот го прашува таткото, тато што е тоа, еве да звучам покултурно геј. Не знал што е геј синот. Мал, 10-15 години. 10-15. И татко му кажува, сине, како да ти објаснам, ти тектува ли кога јас си војкот и Перо бев му затвор? И вика, да, ми тектува. Е, па таму затвор многу мажи, нема жени. И сега што говоривме, војкот и Перо да биде еднашка жена, па другот затвор да биде жена. И сега ја бев жена едно време, па еден од затворот беше жена и кога дојде времето на војкот и Перо, не ќеше да биде жена, е па он е геј. Не, ама тоа не е геј, тоа е... Педа. Тоа е баш оригинал. Е, тоа е. По старински кажано, така ќе му дојде нешто. Давид, што има ново бе на... Ти си по естрадата многу, знам дека следиш се што се случува. Што има ново? Ај, издвои ми нешто од оваа стара 2024-та. Како ти помина? Што се случи за тебе? Што беше најзначајно? Најзначајно тоа што беше дека за прв пат во мојот живот добив позив, покана да работам за туѓ проект, за една нова емисија. Обично секогаш ја сам се борев по продукција, телевизија, сам се упикував. Само себе вложуваше. Да, се мачев. Да, сега прв пат во животот добив покана да работам за солидна плата. Браво. Во една емисија која што ја снимавме веќе 4 месеци и ќе се емитува, се надевам дека од крајот на овој месец на една друга телевизија. Среќен сум што е еден проект кој што го работи наш познат продуцент и режисер, проект во кој што се вложени многу пари и акцентират македонската музика. Проект каде што, на пример, забранените за српски пејачи, српски песни, само се
акцентираат македонските уметници, македонските пејачи и македонски песни. Претпоставам тој и турските и англиските, не само српските. Да. И влашките, и Чисто, ромските, да. и Се става акцент руските. на македонската забавна музика. Забавна музика, рок музика. Така да среќен сум што нели присуствав на сите снимања, јас ги водев сите и на вистина проект кој што е зачуден дека постои такво нешто во Македонија и едва чекам да се емитува. Народот се надам дека ќе биде многу задоволен, а и пејачеве кои ни беа, кога видоа што се случува, беа шокирани и не честитаа на мене и на продуцентот дека ова е на вистина светско што го направивме. Денам дека си среќен, и јас сум среќен поради тоа ти беше желба, ако не се лажам, кога ни беше прв пат гостин, Так. да добиеш некоја покана, да бидеш водител на некој шоу. Знаеш дека кога работиш сам е многу тешко, да наоѓаш пријатели за тоа, да Не, подобро е да имаш некој со тебе да го зезаш, Подобро е да секој кога си случај. со постар или искусен човек. Па си го зезаш, ќе го викне. Добро е, на Кумановски другчија се вика, да не кажеш да не види тоа кошта. Добро, воопшто се прават такви работи, зборуваме за тоа. Апсолутно на исто мислење сме, правиме муабет за тоа и многу пати јас сум го кажал дека се потребни многу повеќе автохтони наши емисии, домашни продукции. Ама квалитетни да бидеме реални. А сега, види, немаш гаранција дека нештото ќе биде квалитетно додека не го видиме. Мора да се обидуваме. Да, јас сум за тоа, да биде секогаш квалитет. Квалитетот изискува вложување, не нужно, ама вложување на пари стартно. Веројатно тоа ти се случило, Така. бидејќи веќе сте снимале 4 месеци, велиш, така. како се направени првите снимања, тоа е веќе вложување, треба нели време да се врата, сега дали ќе се најдат спонзори, сето тоа да се исплати, дали пак некоја телевизија ќе го плати проектот. Но добро, така функционираат работите на запад и мене ми е драго да ете нешто Еве сега такво ти се кажам случува. една анекдота. Имам некои поврзаности со Белград, таму нешто учаме на школа. Да. Балкан го освојува веќе, нема да шоу одма идеме Белград. Следна Сега дестинација правам Пинк. муабет со колегиве, чулте Господ. И не, јас ја сакам Македонија, сакам тука да останам, што таму е сосема нешто поразлично, но објаснав дека тоа поразлично. Сега правам муабет со колегиве кои што веќе работат на сите тие телевизии, Пинк и така натака. И правиме муабет нели за финансиската состојба и за она финансирање. Јас кажам како се движат работи веќе нас и шок. Молим, вика, ви не зимате за тоа плату, ви вика, тражите новац. Тачно. Па вика Со код нас. ваков српски у Белград не идеш. Ali ќе проба. И они тражу новац, али они однапред бараат Не пари. ми ga давам, До, еве на македонски да преведам за да разбереш, молите. Ние да даваме, разбереш. даваме. Вика, нас вика не плаќаат. Значи ние идеме со концепт и не го прифаќаат, нели планот и за тоа не плаќаат. И јас викам алал да ви. Да, ние кај нас кажи плаќаме за да се појавиме на телевизија. Има и такви, има и такви. За да твориме, за да може нашиот народ после 17 години да го тргнеме од турски серии. Така да се Аха, ја ќе бидам најсреќен ако успееме во тоа. Многу не се само турските серии во прашање, почнаа со оние шпански прво, Први латиноамерикански. шпански, после турски Па 17 турски не најана од сите страни и тоа не ме бендисува ич. Не е само сега и тука може да збориме за квалитет. Можеби тоа е квалитетно снимено во Турција, не велам не, можеби интересно за таму во Турција. Меѓутоа се турско, бе, секоја серија да биде, се кафето раземе дури од турско. таму, ба и кафето турско, само вецето полско. Ба некоја серија од Полска да увеземе. Уче тоа фали. Нели имаше муабет дека ќе ги забрави турски серија као? Абе не можеш Пишеше ништо ги да по портали. забраниш, не можеш да забраниш. Пишуваше Меѓутоа, по портали пишуваше бар имаше не некоја верувам, информација. не е дека ќе ги можно забрани. тако нешто, не можеш на приватен стопанственик да му забраниш што ќе произведува или ќе продуцира, или ќе откупи. Тешко, со некој закон кој сигурно ќе биде веднаш осуден на пропаст од почеток, не е работата да дојде до забрани, туку работата е да се потрудиме сите заедно да го подобриме вкусот на гледачите, а тоа може најдобро да го направиме со тоа што ќе правиме домашни добри емисии, па дај Боже и серии, зашто да не почнеме. Има многу талентирани глумци во оваа земја кои што за жал нема каде да творат. Еве како на пример Барк. Па ја не сум глумец, ама сум ограничени талентиран. Зошто не си? Види, Не сум дипломиран. Славко Штимац не бил дипломиран Така е, глумац, така е, па така е. бил еден од најдобрите во Југославија. Така, се согласувам и јас го Не требам мора тоа да мислење. значи, бидејќи ја не сум. А, да се тешиме бе, ние да. сега.
Пини вода. Како беше пред малку? Кидам да пуштам вода за да после пијам вода. Пред да почнеме со снимање. И, не, види, стварно не нужно, не дека далеку дека не вреди да бидеш дипломиран актер и да учиш со од најдобрите, би рекол сега, тие што се професори било на било која академија, претпоставувам дека има зошто се таму и добро е да се работи и да се учи од нив. Работиш со луѓе кои навистина имаат познавање од таа сфера и се надоградуваат на тој начин како актери. Ама првично да, може да те земе од ресторанот, бифе, онаму кај што работи некој. Или веќе Абсурд кади е да тоа работи. кај нас што го нема, пошто јас пратам многу, како што кажа ти во твојата најава, многу талентирани глумци има. Еве од Куманова, многу талентирани луѓе има, ама за жал нема каде да се појавуваат. За жал. Па, ние имаме хендикеп, ама ајде, еве еден апел да се работи што повеќе, еве, има некои најави дека ќе се вложуваат некои пари во снимање на серии, дај Боже да биде така. Со тоа јас гарантирам дека сигурно ќе се отвори простор за млади актери, сега не само млади актери, оние средовечните. Why not? Да, ама мислам од сите генерации. Постари тамо. Од сите генерации. Меѓутоа, мислам млади. дека кај нас малце фали и самоиницијативност, бидејќи за тебе некој да те примети, мораш ти да се покажеш некако. Мораш да одбереш начин како да се презентираш и да те приметат и да те земат. Како пироќанецот што игра, што да, Господе, дај Боже да добија бинго, дај Боже, па уплати Така. Не, ништо не ти паѓа од неба, мора се трудиш. Така е. Тоа е факт, така да апел за сите нели млади кои не гледат да се трудат и да вложуваат во себе. Па барем сега со интернетот, Сега, со денес- социјални денес, да, мрежи, многу е се, полесно, така. можат да си најдат сите талентирани луѓе некаква платформа каде што можат да го презентираат тоа што го Но умеат и Баркли, да се надеваат дека тоа ќе се, нели, ќе успее и ќе биде во поголеми. дека работи веќе во нели медиум национален, Па другите ги упатуваат Да, не е да. толку многу објективен. Јас видам многу реален, сепак продуцентите имаат доволно пари, сте талентирани луѓе кои што мислат дека вредат, а и тие што вредат на вистина треба да ги земат и да вложат. Ама Не е тебе ништо ти е криво страшно. тебе дека не те Точно, земале сега. точно. Например, јас сум задоволен како младите и талентирани. Затоа не се Ќе објективен. пуштиш тема и ќе ги скараш гостите. Да. Не, добро, вреди и Ти тоа и пусти тоа. буба. Ти да не вложуваше во себе, веројатно немаше да дојде до тоа да добиеш понуда сега. Така е. Реално сега да тоа го кажеме. зборуваме, тоа го Ама зборуваме. во право си кога велиш дека телевизиите доминираат се уште, оние Тебе традиционални од кафична медиуми. зема. Биди реален. Така е. Ама не ме зема зашто сум добар шангер, не зашто си губав. А, виделе. тоа на страна, Да. лепота се тоа Да. знаеш што е ствар на вкус, не, али не се дискутира кога е баркливо прашање. Но во секој случај верувам бил доста духовит кога ги служил гостите Па, околу себе, па дошло до нормално. такво нешто. Што по тебе одбележа 2024 Варка? 2024 година по мене што е одбележа многу патува во 2024. Се утам. Бе, кажи го најбитниот фактор бе, не се прави на тоша. Што? Па нека се омрси. Ај, чутиш, бе? Чекај бе, вие женети бевте, не бевте? Ја разведен. Не може да се жените. Зашто кога се жените многу мислите, па кога мислите бидне белја, гледај ја од мислење што доби. Мислеше дека ќе го избегну чашу од жену ми што ме доѓа. И еве што ми се деси. Што се омрсил бе? Дека си ја да се Кажи, буде. бе. Кажи бе, кажи ајде. Кажи Па, бе, затоа што сме девојка, блиски нова, и приватно шо? морам да кажам и сме работеле заедно сме искачале. Бар Клима е една прекрасна девојка. Кој што е првенствено многу добар човек и со мене е многу блиска Ама, и заедно ми се јави понекогаш. Кандидатките вечерва сте готови, падна. И да кажам, тоа е причината зашто сум вака угоен малце. Од мрсот. Од да. Ми кажа и вака си ми убав. И мене толку ми треба. Крајна приказ. Тоа е класика. Ќе седнеме у кафана, ќе порачаме две плескајици, една за мене, една за незе, ја една и пол ќе изедам. Она половинче седи Да. Немој да ми кажеш дека почна да се топиш од радост. Сега ќе почнам да се Се. топам. Да. Добро. Секирација. Кога ни беше првпат гостин, актуелно беше актуелен твојот настап со стендап. Така. Со пријателите настапувате, бевте во Куманово, Така, гледавме, да. супер беше. Уште е тоа актуелно, спремате нешто ново? Па уште е актуелно, сега се фокусирам повеќе соло како изведувач и еве терам последниве неколку месеци со настапи
one man show, што би се рекло. Сега сам, Да, која е разликата? Кажи ми, има малку поголема тежина. Апропо, Кога ти се обраќање, знам дека има поголема тежина, меѓутоа, разликата кога сте тројца и сам, дали е полесно во друштво, леснува малку што и... полесно е, нормално. Ама се нафати, Помалце Забирате е минутажа, полесно. Помалце минутажа, повеќе можеш да дадеш енергија во тие помалце минути, а додека кога настапуваш сам, едно целовечерно шоу трае 2 часа, и ти Добро. 2 часа треба да ја разложиш таа енергија и да биде цело време интересно, да не им здосадиш на луѓето, и тоа е тешка дисциплина, меѓутоа се постигнува со текот на времето, затоа и не се осмелив уште од самиот почеток да го практикувам тоа сам, туку почекав колку веќе 2 години. А уште тогаш имаш идеја дека некогаш. Нормално, да, ете, после 2 години активно учествување на таков начин, партиципација у групњак. помали делови, у групњак, сега викам сам ќе. Сам да Чекај, сега тоа значи веројатно и помал простор за сега за За почеток. сега за почеток помали простори, да, и се надеваме и на поголеми простори. А вака позадински имаш Киностали. екипа, имаш луѓе што ти помагаат што работат или све сам one man show, пишување? Па, во смисла на пишување, сам преферирам сам да пишувам и сам ги спремам моите настапи. Имам поддршка во смисла на логистика, локали, настапи, такви работи. Има луѓе што ми помагаат за тоа. И си помагаме помагаме меѓусебно како колеги пред се, а шоуто е само моја работа и се надевам дека тоа ќе остане така, бидејќи кога не знам, комедијата станува Трагедија. не трагедија, него кога се штанца, веќе не е тоа. А вака кога јас го презентирам моето мислење, стендапот за мене е тоа. Јас седнувам, јас го пишувам, Треба да јас беше го ти интерпретирам. тоа. Да. Кога би го пишувал некој друг, не би бил тоа не ти. би бил тоа, не би бил стендап комичар, би бил актер, на пример, што кажем, што го Актер си во Зевзекманија, Да, кажем. актер сум во Иако и таму Зевзекманија. предпоставам учествуваш помалку, барем со некои сугести идеи. Да, сугести, идеи секогаш се Ти прифаќаат. дозволи бе? Да, таму имам и еден Па еве, 10-та година, сегмент, мој сегмент што наликува на телевизиски стендап каде што пишувам и се снимам така и ете. И тоа е твое парче исто, комплетно што го имаш во комплетно, емисијата. како си кажеш нешто минута со Бартли, нешто така. И нас не прашуваме како се викаше. Па да Како се викаше? ме проверувам бе дали гледате бе. Гледаме само тие насловите ми бегаат. Не, реално многу следам телевизија кога имам време секогаш, бидејќи едноставно сакам да знам што е тоа што се случува ново и пак ќе кажам, Ново. ме радува, во последно време гледам дека пркнува малку работата, се појавија некои емисии тук таму на секоја телевизија барем по едно шоу нешто. Па да. Не е како што беше од затишно, забавен не. карактер се пркнува работата, се појавува нешто по нешто. Бидејќи вајда доста име на луѓето од политика и од турски. Еве гледам ме радува и К15 беа минатиот Да, пат да. гости кај Жаре најавија нешто од сега не на телевизија, нешто друго, ама Да. во секој И случај тоа е за поздравување. освежување и е за поздравување, да. И тоа не охрабрува и нас што сега допрва се градиме и твориме, да малце похрабро да влеземе Да. во приказната. Знаеш кога тие ликови што нели ни ја дале патеката што отишле со српот први така Така, реално, да, во тоа време беше нешто сосема ново, така. И кога тие ликови ќе ти дадат такво охрабрување дека види може да се направи Борис Трајковски да се наполни од тоа 2 пати, знаеш. Веќе и втора е распродана. Па не знам дали е распродадена, Ама е да, пуштена, не да. е ни И ми важно. посакам на ваша глава, дечки, Тоа да тоа знаете. дава храброст, Тоа е многу работа. дава храброст и Предизвик. е мотивација дека ете може во Македонија ако се потрудиш, ако сработиш и ако те прифати народот да направиш нешто големо. Така, добро. Инаку во секој случај после ќе се избистрат работите. Се надевам дека таа бројка, ако се зголемува, се повеќе ќе има можност за она за што ти се залагаш да, Да, се даде има работа, шанса има на работа. оние кои што се заинтересирани за овој тип на работа. Добро, во овој прв дел најмногу јас зборував, ќе направиме пауза за да зборувам пак уште малку, па потоа ќе се вратиме во студиото со вториот дел. Може Коки ќе каже нешто. Може.
А може може и не. си чути како прдел. Видете. Тангал. Збор што се употребува како сленг. Сакаш, што е сленг? Сленг е посебан говор на затворена група на луѓе. И го разбирав само они. А значење на збор отступа од општо прифатени семантички вредности. Семантика е дел од лингвистико. Леле, ама сам го утопие. Хајде овакој. Тангал е скроз на скроз, потпуно, крај, вр, таван, дибидус. Све су тој синоними или зборови кои имав слично или исто значење. Тангал се направија като тише куде кума на славу, прво ракија домаќа. Нормално. Па вино домаќе. Нормално. И на крај ладно пиво да се освежи. Освежија се на ургентан како веле на чистење. Потпуно ga достигнаја вр, таван, и уште на роѓену свадбу, кад го прашаја бабу, женину мајку, Брко, може ли последен тац да ga изиграш с мене? Тоа е било таван. И уште на почеток. Ургентан го прашаја докторку, знајке, да се собличи до пола или дус дивидус. Свак ден е тангал. Кажете ми, вие сте јавни личности, се појавувате на медиуми. До продавници назад. Не, се појавувате. Види, еве ти досега вложуваше сам во себе, рече, имаше... Ја бев забранет за тоа. Беше Тоа не го забранет? кријам да го кажам, бев забранет. Што забрана имаше да те канат на Забранет гости? бев, не, забранет бев да работам на телевизија. Например, сум имал понуди, само што ултиматумот беше да не соблакам едерски. Ја викам, молам, прва работа ја не сум едер. Втора работа не соблакам едерски. Не ме интересира ова, она, имаш квалитети. Ја викам, додам против себе, не можам, додам против мојот мозок да правам нешто што не сум ја, да сум несреќен. Тоа е уништување на еден талент. Тоа е угрозување фактички. Еден човек, тоа е абсурдно, да. Ке те викнам под одредени Добро, сега услови има... Ама се трудам и се мачам да сменам неколку општествени норми во оваа земја. Сакам да народот да биде среќен во оваа земја. Сакам да променам многу работи во оваа земја и затоа се трудам и мачам, ама ќе биде. Нешто ми се причини кога буквата П да не можам да ја слушнам. Ама не ти, да не Кај слушаш отиде на овој, а? светло. Абе, нешто треба да се проверува изгледа. Ти ги Па изгледа некој да може да чуеш кажа, добро. Што ќе можеме после на офтон ќе коригираме На нешто. офтон. На офтон ќе додаваме. Касиерка, Кажи тиц. П, кажи треба. Тоа ми е, не знам, како да не бидеш истиот ти. Ти на тој начин довистина привлекуваш внимание, ама можеш да привлечеш внимание и со други нешто, не само со Ама мене не гардеробата. ми е целта да привлечам внимание, веруј ми. Не, ми е целта, окей, да. ама те привлекуваш и Тоа сите ти е јавни како на личности парка на му некој кажеш, начин. Не знам. Ај не биди комедијант, не знам, работи вести. Не е тоа, ме Ќе се разбереш. скинат од смење. Тогаш мора да смениш гардероба. Ама минатиот пат предизвика многу внимание со друго нешто, не со гардеробата. Го искоментира Игор Джамбазов и предизвика лавина на реакции. Што се случи тогаш? Секој човек прави грешки, никој не е онака безгрешен. Јас направив катастрофална грешка и сакам да искористам оваа прилика да му се извинам јавно на Игор Джамбазов. Гостував во една емисија на друга телевизија и не бев добро сватен. Јас само кажав тоа што го кажав и тука. Продуцентите кај нас, кои што се многу финансиски моќни, не вложуваат пари и не дават прилики на млади луѓе. Туку сите оние стара гарда ја уклучуваат во сите проекти. Јас сум против тоа, че треба шанса кај сите млади луѓе. Има многу актери, пејачи кои што работат во кафичи, тоа е стварно абсурд. Сега, тоа го кажав и го спомнав Игор и бев погрешно сватен. Слушнав една градска скопска приказна, која што е најголемата моја катастрофална грешка која направив, затоа што и за мене, например, може да каже некој во кафич, давите, например, ова и она, и А може би рекла казала. рекла казала, и, например, некој тоа да го каже јавно. Тоа е многу голема грешка што ја направив. Тотално еве нека се препише на мојата младост, брзина, лудост. И тоа што сум го слушал како скопска приказна за Игор Джамбазов, дека кастал на снимање, тоа е на вистина моја катастрофална грешка, се распрашав.
Не било вистина, тој бил Значи, тоа не било вистина. Не е се- вистина, се не е тоа- вистина. Моја Бидејќи грешка. Тогаш го гледав тоа парче, малку повеќе од парчето гледав, па тоа беше кај Марче во Ако кажеме, неговиот да, подкаст. Сител телевизија, да. Ти рече токму тоа, дека доцнел, он ти кажа, Марко, треба да се проверат тие работи. И јас ги проверив, се јавив и ми кажа, Давид, тоа не е вистина, значи човекот е најодговорниот човек, секојаш доваѓа точно на снимање. И јас сакам да искористам оваа прилика јавно да му се извинам на Игор Џамбазов, затоа што еве направив грешка, повторно ќе кажам, нека се препише се на мојата младост, лудост и брзина. Сум слушал приказна што се вика во кафана и без проверени факти ја кажав на телевизија и кој сум јас да судам. Само што уште сакам да му се извинам на Игор Џамбазов, тој е на вистина веќе кажам легенда, одличен актер. И се надам дека Игор ќе ми прости, големината на човекот е да се извини, а уште поголемина на човекот како доблест е нели да прости. А јас сакам да му се извинам на татко ми, а станот да ми се препише на мене. А не на сестрата. Да. Ја да е прочка би сакал да ми прости Коки, ама не е, па затоа ќе продолжам. За прочку ќе Убаво ли види. кажа зборува из Игор? Да, и добре се да се извиниш ако, Да, бе, ако добро. сватиш дека си погрешил, зошто да не. Види, дека човекот е легенда е навистина направил многу нешто во животот, тој самиот признава дека е имало и лоши моменти во неговиот живот. Јас само има некои факти врзани со Игор, кога е во прашање работата, лично искуство ќе ти кажам дека бил секогаш одговорен што се однесува до договорите, се држи до нив. Сега, еден факт ми е многу важен кај Игор, една голема работа што направи тој. Ако се сеќаваш на времето, сега ти си многу помлад, ама може би Игор, а Коки сигурно памети. Едно време Бубамара нон-стоп најдобро водител Игор Џамбазов. И човекот излезе една година, ја зеде наградата и рече вака: од сега сакам да се откажам од оваа награда, не дека не вреди, не дека не почитувам што ми ја давате, меѓутоа мислам дека треба да се даде шанса и на другите водители да можат и тие да дојдат до награда. Сега може тоа до оваа награда. Сега може да се чини можеби и надмено се до тоа, ама сепак мислам не. Бидејќи, нели, Игор оставил трага и сега тогаш беше актуелен, како што викаш ти, беше во некои емисии кои навистина беа гледани. Така, да. Дали тоа поради содржината, дали поради силината на продуцентот, силината на медиумот, тие содржини биле гледани и човекот рече, значи тоа е големина за мене. Дајте и ми на младите награди да видиме има и други водители. Еве не ќе су тргнам на медиси. очарите, звуча нели посериозно и да изгледам Не, окей, посериозно. окей, чисто. Сакам да кажам после ова стварно не го знаев овој факт за Игор Џамбазов и сакам да кажам после ова што го дознав, уште еднашка сакам да му се извинам. Од сега тој ќе има едно посебно место за мене, ќе го гледам на вистина со уште поинакви и подобри Ова ти очи, го тврдам, може ова е да кажам, сигурно да место. верувам. И на вистина ми е многу жал, пак те кажам, му се извинувам јавно на Игор Џамбазов и пред цела Македонија затоа што непроверени информации кажа во јавност. И друг пат не јади мет. И друг пат не јадам мет. Сега Еве, само ја ќе ти јадам честитам на баланс. искреноста и на големината што А имаше за добре таткото и за го станот свака ти час. Значи, ако, дека ти ga препиши. Да, ќе ми го препише па. Тоа. Мамо, чули, ја куќу го сакам. Кај смо веќе кој тој да разрешимо да. се. Ајде да читамо Малце Кумановски. Ајде, Баркли читај, разбираше Кумановски, не? Кој? Баркли. Игорче. Да. А ја кад ништо не доаѓаше знае Кумановски, да на ти кажам. Куманова, можда на Патарину почна да го цепам Куманова. Како плати Ама Патарину? чекај, на Скопско или на Кумановски? На Кумановско, више, развалюеше. На Скопско, ако збориш Кумановски, ке те Добар ден. Повелете, благодарам, благодарам. Абе, сум нашол за вас, не сте женети таман да ми читате и Он 20. Бог Ајде ме ќе прочитај биде го ова женет. нешто, дали ќе ви биде Не, јас знам интересно. Значи, Да само чуjem сакам да ти Кумановски. обрату пашњу. На апостроф. Знаеш што има да биде? Кумановски. Кумановски, роден Кад се Кумановски. сосне. Да го извежбу Да ги извездам. Ја, си ќе говорни кажам. апарат и се. Ајде. Дај го дикцију. До сега не сам читаја Кумановски, може малку да се... Не ли те распо прошли? Не, Не, а? Нема Само збор, збор, јас кажам да нешто. читајте Кумановски. Не си бие да читам Мојот тој време. Кумановски е како мојот српски. Не, гледај се да Не, чај. бе, да збори не се, се. па Кумановски. Ја цепам Кумановски, цепам српски. Ја кад Се приметува. Добар си, добар. Сакам речам, не знам, кажам Јас македонски кад ќе најубаво. отиду у Врање, У Врање си бил. Браво, бе. у Врање, Дори до. До Врање бил. абе, ја Се збуни.
Не, Да те освеш за малце, може да те освеш за малце, да те освеш. Да те освеш, малце да те освеш. Абе, ја ти кажани, дај ги тему. Сега ќе видиш што Само да видите зашто може да постижи. Што правиш ме? Што ќе фатам у рука оргазам до живот. Ето ти оргазам. Сега не ме кај пето. Да. Да, ја кога зборам српски во Врања, мислам дека сум од Ниш. Добро дека не си од Таа Бугарија. насока, бе. Не те слуша. Сек, Прочитам у себе, мора да провежбам. Га промумлаше малку. Да. Ја кад ми зуби се вале праву, па нека читам нешто ново. Мужи, туѓо мислење тешко прифаќав, ама за тој туѓо жену одма го прифаќав. Значи, прво си инакувација со јаскомску путарина. Кој не знае? Бе? Кој не знае? Ти после оргазам како се сеќаш. Зашто се може вода да постижи. Треба само да пуштиш онака ти Абе, работи. чудна работа, што ќе фатам у рука оргазам доживуваме. А после се плаши девојките од Баркли. Не од тежината, од друго. И сега, како ќе се вратиш дома Шора, с ајде. девојку, кад кажеш овакво нешто за туѓу жену? Да. Ќе има ли малку? Не, Дош, ти само се ќе се казва најде- врска. Таза, Има ли да. да го мора малку? Што вика? Овие што те чекаат надвор Малку, 10, што бе. врискаат цело време за време на настапот. Што е ова? Тоа поише Зашто мажи ти се, ама. да? Морам да споделам една пригазна сега последна. Тоа ме интересира. Се шетам јас со девојками и две девојчиња викаат: "Еј, ја се сликаме нешто." Она, и ја викам: "Ајде, идам се сликам со нив." И девојка ме чека на страна така малце намрштено, јас се сликам со А те девојчиња. собра у апаратот? Ги имаше само Баркли да учиња да испаднале од каса. Завршуваме и јас се враќам кај девојка ми, ја прегорнам и викам: "Ако прашаат сестра си ми." Тоа е најдобар начин да и ти многу мислиш како мене. Имаше га тој врх на пијанство ли беше кад дојдеш дома у 3 сат сабајле камен пијан, доведеш валерку с тебе и улегнеш у спалну, разбудиш го жената и викаш: "Ако те праша сестра си." Врх на пијанство, нема друго. А ја не беше пијан. Така да само врв. Има ли за Давиде Раковановски нешто? Им. Ајде, Не, видиме. малку е пократко за njega. Па краток Кратко. човек. Али мислу дека е убаво, ако е кратко. Не е све у големина. Поубава работа од службено авто и туѓо жену нема. Апсолутно Ова е беше точно. малце на Годеврајс. Ој беше Како српски да знам? трушко хрватски. Рече ни на поезијата. Или подобро кажам ручоци кој што вика. Ај Марк, ти прочитам му како се чита. Ајде, те видам, ајде, Со прочитай. нагласок. Знаеш, има и га глас овако. Знам, многу мислат дека во Кумановски кога кад пишува поубаво, така го вртат Кумановски, не е тоа точно. Не? Поубаво. Поубаво, да. Поубаво. Ај, овако е сега. Поубава, ти сега, Поубава работа. работа. Работа, не работа. Работа. Работа бе. Ај, измешага малку. Поубава работа Поубава работа од службено ауто. Службено. Службено авто од службено авто и туѓу жену нема. и туѓу жену нема. Браво. Браво. Ти Ова немаш што беше? девојка, така. Австро-Кумановски. Добро извежбам. Не. За учење на страни јазик Јас знам да читам Кумановски, ама не знам да спелувам. Кога сме кај жена, апропо мабетот за твојот вид за пијанство, не знам дали го знаете тој вицот за пијаниот маж. Женава легнала, нели, овој дошол од кафана 4 сат, се валет дрво пијан и го земал тостерот. И земек чита новини, а што правиш бе, пијаницо една, пијаничиште една, што правиш? Не гледаш дека читам, ова, тостер е тоа, ама му се дере, тостер е тоа, пијаницо една, пијаничиште едно, престани че ги разбудиш децата, бе. Абе, немаме деца, пијаница една.
А замисли да имав мед, ќе ги разбудеш. Игор, зашто не се смееш? А? Зашто не се смееш, Игор? Па ми текна на тостер од дома што го имам. Гостови пуштер? Не, Зашто се татко ми оди во некоја Брања? продавница за сваштари и купува WC шолја и му даваат гратис тостер. Чекај, беа врзани со селотипот. Гратис! 3+1, 2+1. Оле. Идам дома, гледам нова шолја, гледам нов тостер, викам од кај тостер? Со шолјата ми го дава гратис. Не, сум слушнал до сега WC шолја со грејење дека има. Други некои планови за блиска иднина, тоа со емисијата се случува, Hitmaker снимено е се вика. се. Како ќе се вика? Хитмейкер. Хитмейкер? Да. Се надевам дека ќе успее, дека ќе биде гледана, затоа што на вистина е нешто многу добро што може да се случи за нашите музичари, за пејачи, така да и промовираме млади луѓе. Промовираме млади луѓе. Каков е одзивот на гостите кога ги викате, сакаат ли да доаѓаат многу од Да. пејачите се пишмаат нешто, не знам, некојаш Не можам да ги некои разберам. се прават важни. Не можам да ги разберам, Сега ти си на естрада, сакаш да те знаат сите, а не сакаш да бидеш гостин во некоја емисија, не ми е јасно. Добро, кога имаш свирка и такви Гледав работи, интервју окей. на сосема различни емисии, не би сакал да ја кажам пејачка, затоа што доволно си правам проблеми кога зборам јавно и искрено. Многу популарна пејачка, значи звезда. И ја прашува водител. Пази да не изедеш мед. Затоа се трудно да реагам Ќе ни биде по-постојано извинување, excuse me, ме се Ја гледам пејачка во тој интервју, водителов ја прашува, зошто не сакаш да гостуваш по емисија? Вика, не да гостувам, но тоа вика ми е најнеомилен дел од мојата работа. И јас, како што ме дал Господ искрен, долу коментар. А замисли ние водителите да кажеме најнеумилена работа нашата работа од кариера е да не ве викаме по емисии и да не ви доаѓаме на настапи и да не ви промовираме песни. Да, или да земеме да правиме емисии сами со скечеви, кој што си правевме по работа. Не, сериозно, има и окей луѓе кои навистина на прва, како што сте и вие, секогаш без проблема ако само термините се во прашање, нормално. Иначе не знам зошто човек би се занимавал со јавна работа, не би сакал да се појави јавно, тоа не ми е баш јасно. Но добро, имаат право некогаш и да бираат каде ќе се појават, и тоа значи некому, тоа разбирам. Меѓутоа знам дека, на пример, во Белград ќе се потепаат да дојдат до некои емисии, до поголемиот делови. Ретко таму да чуем дека некој вратил освен сега, ајде да не зборуваме за оние најголемите. Може би Здравко Чолиќ можеш да го добиеш секогаш, или Цеца, или Брена, ама оние што се не со таков стаж, од втора ешелон што се пак па популарни. не е тоа втора ешелон, нема сега толку поминато километража ова за овие луѓе што ги наброја. Едноставно. Почите и кон нашите гледачи. Нели треба да ги спочитуваш, да кажеш нешто, сепак гледачите се тука, нели тоест ние сме тука да ги забавуваме. Тоа е нашата цел. А тоа е целта, викаме луѓе, ете ние снимаме скечеви, викаме луѓе кои имаат нешто да кажат интересно, забавно за гледачите и да ги видат во поинакво светло од тоа што го виделе досега. Или да поќутат малку ко Баркли. Твои планови освен тоа. Сега ќе ме видите во пубал светло. Во темница си ви некако посимпатичен. Освен настапите моментално, Зевзакманија врви како што врви, нормално, секоја недела предпоставувам имате премиера. Да, кој ден? Снимања. Сабота. Кој ден, сега ќе ти кажам, сабота идат. Така. Премиерно. 18:30 не ме земај за... Браво за Драган. Стварно гледам, јас сакам да видам што се случува. Не можеш да работиш работа, а да не следиш што прави конкуренцијата, ама да, на некој начин и конкуренција. Што не значи дека не можам да го видам во емисија. Најбитно да се нема злобна мисла, се подружуваме, сите да се сакаме, тоа е најбитното нешто. Уште само ова сакам да го кажам. Мене ми е многу смешно, ако ми дозволите да кажам, кога некој ќе се чука груди и вика јас сум патриот. И, например, става македонско знаме. А мрази се диво и живо и све мрази. Негативој се на секој пост Патриот е човек кој што го сака првенствено својот народ, го поддржува својот народ и нема злобна мисла за ниту еден човек. Тоа е патриот. Апсолутно. Без злобна Секој си има своја дефиниција за тоа што е. Која е дефиниција, мали? Тоест големи? Мојата дефиниција, па не, сега види. Јас се сложуваш со мојата теза. За мене јас сметам дека сум патриот затоа што
каде и да одам во светот, ја представувам Македонија у најдобро светло и секогаш зборам најубаво за Македонија. За мене тоа. Исто, И си ја сакам. Ама Ама треба и да точна шириш дефиниција, ниво патриот нашиот можеш народ. да бидеш на многу начини, а за мене моментално најголем патриот ќе биде тој што ќе направи да живееме подобро. Оној што ќе донесе мангари во Така Македонија, е. не по секоја цена, Трански ама инвестиции. Така па е. како да се Рој, вика тоа, со брата како да се Рој. вика тоа, дали се инвестиции, дали се Ајде нешто сега друго. ти, бидни патриот, дај ги на луѓе по нешто да му. Ајде, патриотизам. Ајде, биди Не, овој е патриот, дај ги на луѓе по домаќинлок, нешто. овој е домаќинлок, ќе ги дадемо поклони и не ги га зимамо И после. не ги го снимамо најбитна работа, да. Не ги га зимамо. Имам чуено дека и тоа се случува. Оп, со пројден рок, врати назад за следни гости. Еве само се уверите дека не е пројден рокот. Чекај, демалце? Чекај, дај Чекај, има заштита. Има заштита. Немој со целофанчето. Ќе дадеш пак? Еве зашто доаѓа Марк ми кај нас да го се шегувам. Значи, бучен козјак Дај ги го месо нешто. Ова е многу добро за стомаче. Мешано сирење, вакво, онакво, жолто, кравио, повели бучен козјак, позната наша фирма, повели ти дали за тебе. Најдобрите, фала многу. Тоа се наши пријатели кои сакаат да ги спочитуваат нашите гости со скромни подароци. Арис за чистење добро, не знам дали минатиот пат имавте подароци, ако сте немале сега ќе имате шанса. Види, има тука некои средства за подмишка, за вака, за така. И одиме со уште неколку подароци Да, од има Етно уште. село. Етно село е во близина на Куманово, Тимчевски, многу добро место. Можете заедно. Сега дали можете да се прскате таму, не знам. Не знам. Ама и тебе да те викнеме. Дај че ова е за тебе, дај Фала да многу, видоски. фала многу. Вечера за двајца. Ова е за подарок Бакли. со нас Мислам уште. само да те проверу, Драгане, да И не си архитект на ше за центар, тебе. да не ги забораваме, имаат салони во Игор Скопје и во Стојанов, Куманово. Бакли. Ето го тоа. И Визијана, најубавата водичка за пиење, најосвежителна, барем Ова за Игорче? нас. И најдобар доказ за тоа е Коки. 5 ми пие, троши повеќе од 300 стар. Да. 5 водички за едно снимање. Кад сме куде воду, да пинемо малку воду. Ајде. Да Ја констатираме би за наставил тоа да се борам за остана. добрата емисија, За да мислам добра. Ајде да наздравиме. Втора пат во оваа емисија. Ајде, Живи и здрави. тај на ваша успеси. глава за многу години. Нека е да има Берите шопове, тоа, Значи, емисии. гледачи да ни останат во добра здравје и ова 25-та година биде најсреќната за сите. Тоа им го посакувам на сите. Браво, Амин. браво. Така е. За сите среќа и малку повеќе памет за нас. И пари ако може. Ако дојдат, фала му на Господ. Ви благодарам што бевте наши гости, секогаш сте добре дојдени кај нас, се надевам дека ќе имаме уште прилика да се дружиме, а вие останете со нас да се подружиме уште со некоја содржина до крајот на Нема љутиш. Да? Здраво, Здраво. овдека класна на вашега сина. Вас све нема да се појавите никато школа, не доваѓате на родителски, ја мораше да ви се јави да ви кажу дека ваш син многу измислува и лже. Веруј ви, Господи, веруј. Верујте ми дека ви веруј стварно. Знаете зашто? Зашто ми немамо сина. Ништа, изволте и друг пат. Знам јас дека сите вие влеговте во новата 2025 со многу очекувања, се надевам и дека си замисливте многу жели за кои искрено навивам да ви се остварат. Сега, поголема е можноста тоа да се случи ако во ова година влеговте поднапиени, а не сосема трезвени. Зошто? Затоа што трезен човек има 1000 желби, а пијаниот само една. Музичка. Ако било така, доста е. Оти од опиеноста, никој не видел многу фајде. Не, например, еве, имам видено многумина опиени од вас кои на крајот и не се офајдиле многу.
Ете, кој сака, нека верува на живи мајка. Мојата желба пак е сосема скромна. Да се видиме пак и следниот викенд заедно со минералната вода Визијано за убава и свежа мисла, млечните производи од бучен козјак, Алфи Техноцентар во Скопје и Куманово, детергентите од Арис и незаборавните моменти и спомени во комплекс Етно село Тимчевски и ресторан Еден. Чао, чао, до следната авантура. Ете така. На почекот, токо така,